Дали може най-първо да ни се представите кои сте ви и защо се занимавате? Здраво, пред се ви благодарам на поканата. Ми значи, бидейки го следам вашия сайт, значи предприемаш.мк. Моето име е Мартин Киселички, аз съм предаваш на факултетът за бизнес економия, исто така съм помлад и стражуваш на институтът за бизнес економия и работам като научен соработник на економски факултет. Исто така от технологията, бидейки съм малко като технологски фан, съм главен и отговорен уредник на веб страната GSM Macedonia или по-популярно позната като GSM.mk. Какво е едно от вашите актуални проекти е BrainHunt? Що представа и как дойдохте до нова идея? BrainHunt МК ни е най-новият проект. Това ние го представяме като един атрактивен, образовен проект, в който целта ние да ги вмешаме младите, по-точно средношколците, тия ни са главната таргет група, да бидат креативни, да участвуват в светот на бизнесот и за нивната креативност, за нивните идеи да ги наградуваме. Овој проект ние имавме идејата още одам. Идејата ни доаѓа од нашите предавања на факултетот за бизнес и економија. Секогаш гледаме, бидејќи во самиот назив, значи ние имаме бизнес и економија, секогаш гледаме на практичната страна. Освен тие теоретски зборувања, дефиниции, поделби, ние гледаме да биде нешто по-конкретно. Да се учи нешто, да се учествува, што е можно повеќе да биде практично. Нашите студенти премногу им се допаѓа овој модел и решивме да го прошириме и на средношколците, истражиме колку всушност тие сакаат да се вмешаат, имаат идеи, бидејќи веруваме дека се креативни и така настана на еден начин BrainHunt МК. Морам да напоменам дека иако проектот е основан од факултетот за бизнес економија и институтот за бизнес економија, сепак не можеше никако да успее без поддршката од нашите партнерски компании. Ќе набрам само неколку бидејќи се повеќе, например Set компјутери, потоа ги имаме One, ги имаме Акцент, некои нови поинтересни компании, например како Бастет Нуар, Преплет, Академија за самоотбрана и фитнес, училишта за странски јазици како Старток и така натаму и така натаму. Какви видови на превари организирате? На кој начин ја потикнувате креативността кај младите? Надпреварите се нели главното нешто. Целта ни е секоја недела да има барем по еден надпревар и тие се од најразличен вид. Например, минатата недела беше да се смисли слоган за некој популарен производ. Може да биде надпреварот да речеме да се смисли лого на некој бренд, да се смисли интересно пакување. Потоа може да биде нешто поинтересно од социјалните мрежи, например правење на некој интересна вирална фотографија или вирално видео. И со тоа младите, откако ќе го направат, нели, имаат можност да влезат, да се појават на нашата веб страна, на нашата фан страна, сите да ги видат нивните придонеси и да добијат вредни награди. По-конкретно, еве да речеме, минатата недела првиот премиерен надпревар ни беше со компанијата Set, се даваше Маусот Cooler Master Storm Hornet. Задачата беше да се смисли креативен слоган, што би го опишал овој маус. Победникот беше Мартин Ивановски, тој го смисли слоганот, многу интересен слоган, значи го смисли слоганот Маусот Cooler Master Storm Hornet игра за вас. Значи толку е добар што игра за вас. Како награда тој си го доби самиот маус и компанијата Set може да продолжи да го користи овој слоган, значи креиравме нешто корисно. Компанијата може да продолжи да го користи овој слоган и во понатамошни промоции. Оваа недела имаме друг надпревар со училиштето за странски јазици Старток. Тука пак целта е да се смисли генерален слоган што би го опишало уникатно училиште за странски јазици каде што се нудат интензивни едномесечни, двомесечни курсеви. Младите, како што гледаме до сега, имаат многу идеи и баш ме задоволни до сегашниот напредок. Како може да се учествува? Учеството гледавме да биде што е можно поедноставно. Значи, иако нашите примарни напревари се одбиваат преку Facebook, ние немаме некои апликации или слично каде што треба користникот да се зачлени или да влезе, да ни даде некој дозвол или да влезе на нивниот таймлайн или слично. Едноставно, доаѓате на нашата веб страна, brainhunt.mk, гледате кој е напреварот на неделата, смислувате нешто креативно што се бара од вас, доаѓате на нашата фан страна, обично има еден статус за надпреварот, кој е плавен, таму оставате коментар. Во коментарот може да ставите слика, може да ставите текст, било каква содржина и тоа е тоа. Понатака,
едноставно само учествувате, гледате како се развива на преворот, другите што имаат предложено, вие што имате предложено, се гласа и се избира победникот. А, дали има заинтересирани лица за учество? Ова ни беше некако како најголем страф, бидејќи средношколците, како што знаеме, се едни митски существа, би рекол. Не знаевме колку ќе има интерактивност од нивна страна. Ние знаеме дека имаат идеи, но колку ќе сакаат да ги споделуваат идеите на Facebook, тоа не беше мала енигма. Извинете. Но, од првиот надпревар, еве ќе ви кажам конкретна бројка, значи првиот надпревар со компанијата SET за Маусот оствари над 1500 лайкови на самата содржина. Значи тоа се коментари, лайкови на статусот и слично. Победниците, тие што беа на првите места, имаа по 600-700 лайкови на нивните предлози. Значи, веднаш се створи една голема заедница која гласаше, веднаш имавме многу добри предлози, значи еден победи, но според мене требаше да има 20 победници. Значи, сите беа креативни, смислија нешто, промовиравме нешто што е стварно интересно и квалитетно. Така што ако продолжи овој тренд со ова темпо, ако продолжи на понатага, ние би биле многу задоволни. А со кои предизвици се соочите на почетокот на проектот и како ги надминавте? Еден предизвик, и уште ни е како предизвик, нели малку дискутиравме предходно, е начинот на гласање. Во првиот надпревар, кога веќе ги достигнавме тие бројки од 100-200 лайкови на еден коментар, на еден предлог, значи сосема заслужени, тоа беа одлични предлози, кога некој нов ќе дојде да учествува на надпреварот, бидејќи тие траат 2 до 3 до 4 дена. Кога некој понатака ќе дојде да учествува, малку е демотивирано тие бројки. Ќе се рече, а може нема да ги стигнам тие бројки, воопшто да не учествувам. Нас целта ни е да создадеме најфер услови за сите, сите да може да учествуваат и да ги потикнеме да учествуваат. Затоа имаме многу вредни награди. За сега е оваа недела веќе признаваме, учиме од нашите грешки, значи. Оваа недела на преворот со Стартог, училиштето за странски јазици, целта не е да победи тој што има најголем број на лайкови, туку сите што ќе остварат одредено ниво на лайкови влегуваат во финале, каде што потоа 5 члена жири, двајца представници од училиштето, јас како представник на Brainhunt МК и двајца студенти од трета година по маркетинг менеджмент на факултетот за бизнес економија, значи ние сме дел од жирито и ние го одбираме победникот. Така што се осигуруваме дека не само лайковите влијаат, туку ќе има и нешто што е навистина добро и што навистина заслужува да победи. Дали сметате дека во Македонија има креативни луѓе? Ова прашање, значи, малку ми е... Не би сакал да делам креативноста, не мислам дека се дели според територија. Според мене, креативните луѓе насекаде се околу нас, креативността е насекаде околу нас и не зависи ние дали живееме во Македонија или во САД или во некоја друга држава, за тоа колку сме креативни. Нас тоа што не буни е дека кога ќе видиме, например, компанији во САД, ако гледаме тој аспект на компаниите, компанији во САД и компанији во Македонија има голема разлика во рекламите, во интересноста, во содржините, и нормално нашите компании немаат толку креативни и интересни реклами. Но не би рекол дека тоа е бидејќи компаниите не се креативни, туку едноставно освен креативноста, во целиот пакет спаѓаат уште две работи. Значи, мора да имате време, мора да имате ресурси, финансиски, мора да вложите труд. И нашите компании, за разлика од сите други, ја мислам дека ги немаат доволно тие ресурси за да дојде до израз креативноста. Од аспект на индивидуи, тука исто така мислам дека имаме голема креативност. Сега ние не гледаме секој ден уметнички дела нови од наши автори, но има одредено ниво на луѓе, ја лично ги познавам, што цело време нешто креираат ново и пробуваат нивните идеи, нивната креативност да излезе на површина. Што представува креативност за вас? Па вака, од бизнес аспект, ако збориме, нели, по дефиниција, креативност е да се креира нешто ново, нешто што е вредно. Поради тоа, често ја поврзуваме со технолошки иновации, со нови производи, но не би дал јас некое такво грандиозно, би рекол, дефинирање на креативноста, туку би ја спуштил малце на по-основно ниво и би рекол дека креативност е се што ние правиме во текот на денот да ни е поинтересно и да ни е позабавно. Значи, тоа може да биде, не мора само нов производ, туку може да биде обична шега која ќе ни го разубави денот и на нас и на сите околу нас. На овој начин, кога ќе дефинираме креативноста, ќе сватиме дека е многу полесно сите да бидеме креативни и да не се плашиме, значи, од тоа, без разлика дали сакаме да почнеме некој нов бизнес
или пък сакаме едноставно да направим нещо, що е много просто, що би им значило на повеќе луѓе. Ако гледаме примери, сите бизнеси во свет, по-големите барем, не започнали од нека огромна голема идеја или голема креативност. Facebook, например, започнал како сайт за споредување на две студентки од Универзитетот Харвард, нивната убавина. Flappy Bird, да речеме, мене не ми изгледа како игра која е направена со, која е правена со години и со цел да биде уметнички поим, туку е едноставно нешто многу мало што му текнало на дечкото од Виетнам што ја креирал и сега заработува 50.000 долари дневно. Така што креативноста на овој начин која ќе ја дефинираме, која ќе сватиме дека е нешто многу помало, поедноставно може да ја мислам сите да пробаваме и да ја користиме. На која креативна личност и се восхитувате и зошто? Овде би кажал неколку на кратко само и би објаснил зашто. Прв што ми паѓа на памет е главниот дизајнер, мислам сега титулата му е директор на дизајн во Apple, тоа е Джони Айв. Со Apple најчесто ни се поврзува Стив Джобс, но според мене Джони Айв е тој што е позади сите дизајни на компанијата, кои без разлика дали ги сака на производите или не, тие имаат направено револуција во еден период од развојот на технолошката индустрија. Ми се допаѓа мене тој човек, значи Джони Айв, бидејќи не само што е креативен, не само што има огромна креативност во него, туку секогаш гледа и кои се потребите на луѓето. Значи гледа креативноста да ја спои со бизнисот, нешто што ние пробуваме преку Brainfant нека да го направиме, да ги научиме младите, што од мали нозе, и затоа премногу ми се допаѓа. Ако зборуваме за Македонија, тука би го спомнал мојот пријател дизајнерот Гоце Велевски, или дискутиравме. Според мене тој е еден од ретките, барем ја што ги знам, што иако има секогаш многу работа, значи он освен таа работа што ја работи за компанији, огромни компанији, он секогаш наоѓа време да направи нешто своје, да направи нешто интересно и според мене се што имам видено од него е многу креативно. Он може повеќе да ќе го знаат како креатор на брендот Oh My God, тоа се мајци во кои се промовира, еве во новата серија мислам се промовира Скопје, прилично се надевам мој успешен проектот, и ми кажал дека тоа е и креатор на нашето лого на Brainhunt Mug. Значи ако ви се допаѓа логото, тоа е направено од него, ние пробавме самите да направиме и тој ни се понуди без никаква значи обврска, без ништо, само поради тоа што сака тоа му е љубов да го направи. А кои се вашите идни планови? Извинете. Во моментот, оно што можам да ви го кажаме од аспект на факултетот, значи освен Brainhunt МК, ние пробуваме и на друг начин да се поврзаме со младите. Заради ова организираме обуки за виртуелно предприемништво. Тоа е поврзано со овие апликации, нови и слично, каде што младите ги запознаваме со светот на предприемништвото, со светот на бизнисот, значи збориме за средношколци, во едночасовна обука. Тие обуки не се само со дефинирање на работи, само со теоретска настава, бидејќи реков ние не функционираме на тој начин, туку гледаме да видат што е можно поинтерактивно. Ако сме реални за тој свет, за социјалните мрежи, за виралниот маркетинг, за YouTube, за тие работи, младите знаат многу повеќе од нас. Ние не можеме со нив да се надпреваруваме. Така што на тие обуки колку што ние ги учиме нив за некој бизнис поими, за некој начини на кои тие може уште денес ако сакаат да пробаат, да се промовираат, да креираат нешто, толку и они не учат нас, значи толку и ние учиме од нив. Така што ние ќе продолжиме со овие обуки, ќе продолжиме со Brainhunt МК и се надеваме дека средношколците ќе сватат дека не мора вие, како порано, да живеете во, не знам, Америка, за да направите некоја игра што би ви донела милиони долари, туку тоа може од Македонија да го правите. Најчесто на тие обуки, например, баш дискутираме за Flappy Bird. И студентите се зачудени кога ќе дознаат, пардон, средношколците се зачудени кога ќе дознаат дека таа игра е креирана за неколку дена. И за неколку дена имаме сега некој што заработува 50.000 долари дневно, тоа се неверојатни цифри. Така што на тој начин се надеваме дека ќе продолжиме и понатаму, и само да дополнам еве на лично ниво, што ви сакал јас да направам, е да продолжам со пишување. Имам веќе напишана една е-книга, маркетинг преку социјални мрежи, која се нуди преку Фондацијата Ново образование за бизнис, сосема бесплатно. Целта на книгата беше да им се помогне на малите средните предпријатија кои немаат време за тој маркетинг преку социјални мрежи да видат како може на лесен и едноставен начин да го прават. Се надевам дека како што иде летниот период ќе можам да најдам некој време и да
се то усовршам и аз, но и да, да ја продлабочам таа книга со некој ново изданије. Што е според вас клучот за успех и како совет би им го дали на оние кои сега започнуваат свој бизнес? Ова е, мислам, многу тешко прашање. Добро стив вода се напив предходно. Па, тука не би пробувал јас да дефинирам кој е клучот на успех, бидејќи како што може да се забележи, нели, јас сум млад. Така што јас немам креиран успешен бизнес се уште, немам менаджирана некоја компанија за да знам да потврдам тоа и тоа е точно за да успеете. Би сакал тука да напоменам, еве што ми доаѓа оно на памет, дека ние во Македонија тоа што го имам видено до сега од моето досегашно искуство, без разлика помлади постари, се уште чувствуваме некоја инфериорност во споредба со другите пазари. Таа, ја мислам дека во денес, во 21 век, со појавата на интернетот, мислам дека веќе смешно тоа да го тврдиме. Значи, ние не сме веќе тука во на македонскиот пазар, тука ако креираме нешто преку интернетот, ние имаме пристап до светски пазар. Така што нема изговори, ние сме од Македонија, не можеме да го направиме тоа и тоа. Имаме дечко од Виетнам, ете за флепи бртке се надоврзаме, кој успеал тоа да го направи. Така што таа инфериорност, мислам дека ги спречува повеќето, барем во бркање на своите идеи, во стварување на соништот и ете зборувавме за креативност и во стварување на креативност. Мислам дека ова, која ќе сватате, ние барем од досегашното искуство на обуки со средношколци, со средношколците која ќе сватат дека не сме веќе во тоа, не сме само на пазарот во Македонија, не сме само во Скопје, имаме пристап до светски пазар. Немаме продавница која е отворена до 8 часот вечер или 9 часот вечер, тук имаме продавница 24/7 што работи. На тој начин мислам дека гледаат сите дека имам огромни можности за профит, огромни потенцијали, значи за да се направи бизнес. Така што тоа е мојот ете, како совет, ако го наречеме, е да ги искористат интернетот, социјалните мрежи, виралниот маркетинг и да пробаат да креираат нешто ново, нешто иновативно и се надеваме успешно. Фала за присуството. Благодарам на поканата, многу се надевам дека повторно ќе имаме